Од граѓанската иницијатива учебници и настава мора да има, објавија писмо кое го добиле од собранието, а е подпишано од председателот Талат Џафери, во кое ги известуваат дека предлогот на закон за учебници и други наставни и дидактички материјали во основното и средно образование, примен и заведен во собранието на 29 април 2021 година, се повлекува. Од овие причини граѓанската иницијатива за распишување референдум е беспредметна, стои во дописот од Џафери. Драгана Спасевска, овластен представник на иницијативата, потенцираше дека ова е победа на родителите. Ние родителите, со нашата упорност, борбеност и истрајност, покажавме и докажавме дека како граѓани можеме да учествуваме во одлучувањето за важни работи за нас, за нашите деца и за нашата заедничка иднина. Денес докажавме дека знаеме, можеме и умееме како обични граѓани да действуваме и да ги заштитиме нашите права и правата на нашите деца. Докажавме дека децата ни се пред се и за нив ќе сториме се. Денес докажавме дека можеме непосредно и директно да учествуваме во работата на собранието и владата на Македонија. Денес да славиме, утре продолжуваме. Ова битка ја извојувавме. Сепак, ова битка е само еден чекор во борбата која следи. Имаме уште многу работа пред нас, со цел да им обезбедиме здрава иднина на нашите деца, нашите внуци и сите следни генерации. Нашата борба не завршува тука. Ќе продолжиме со граѓанска иницијатива за интервенции и измени во концепцијата за основно образование, законот за образование и сите останати закони кои го уредуваат образованието во државата. Со една и единствена цел – образовни реформи по мерка на ученикот. Од Министерството за образование пак преку соопштение истакнаа дека реформата во основното образование почнува со новата учебна година во прво и четврто одделение, за што се прават сите потребни подготовки. Наставата за прво одделенците и за четврто одделенците од 1 септември ќе тече по новата концепција, со новите материјали за учење, за што сме сигурни дека ќе дадат подобри резултати кај учениците, велат од Министерството. Министерката Царовска пак денеска од Отешево истакна дека програмите за работа се донесени, а подготвени ни се три сценарија за почеток на учебната година од 1 септември. Реформите за основно образование, кои што ги започнавме на почетокот на мојот мандат, стартуваат од септември и тоа во прво и во четврто одделение. Програмите се донесени, транспарентно објавени и сите дискусии кои што се водеа со објавувањето се затворија затоа што видовме дека ништо нема драматично или ништо различно од она кое што го ветувавме, а тоа е критичко размислување, поврзување на теми, проектно работење и сите оние други вредности кои што се значени, кои што треба да се воведат како што е родова равноправност, како што е интеркултура, како што е инклузивност, а тоа значи образование за секое дете со еднаков квалитет. Дополнително се подготвуваат материјалите за учење за прво одделение и за четврто одделение, како и дигитализација и мултимедија содржина во оние за четврто одделение, исто како што ветивме. Дополнително се набавува 10.000 таблети преку Министерството, општините ги подготвуваат своите училници за стартот на новата учебна година. Се подготвуваме и со три сценарија, и со физичко присуство, и со онлайн учење, и со хибриден модел, се со цел да имаме подготвен систем за сите три сценарија, но од 1 септември влегуваме во училница со физичко присуство, согласно епидемиолошката состојба ќе одлучуваме понатаму дали ќе се менуваат сценаријата и начинот на учење за наредната учебна година. Исто така од Министерството потенцираа дека во постапка е набавка на 10.000 таблети.